3,5 години работа за Штип, а ниту еден позитивен коментар од опозицијата. Градоначалникот Иван Јорданов жестоко одговори на нападите од опозицијата, изразувајќи разочарување поради фактот што и покрај напорната работа во последните 3,5 години не добил ниту еден позитивен коментар за постигнатите резултати, а секогаш критика. Како се доближуваат изборите, сведоци сме дека на дневна основа се излегува во јавност и се коментираат и критикуваат активностите, проблемите и на граѓаните и сето она кое што е наше секојдневие. Јас сум 3,5 години градоначалник и во овие 3,5 години секојдневно работиме на различни позиции, на различни проекти, отклонувајќи и решавајќи проблеми кои што се стари повеќе од 50 години. Во најмала рака и најмалку што очекував од страна на опозицијата, на раководството на Социјалдемократскиот сојуз, е да биде коректор на власта, но и да искоментира во позитивна насока барем еден проект во овие 3,5 години кој што на дневна основа го работиме. Сигурно дека во 3,5 години најмалку еден проект заслуживме да биде позитивно искоментиран од страна на Социјалдемократскиот сојуз и опозицијата. Јорданов рече дека најмалку што може да направи е до крајот на неговиот мандат како градоначалник да вложува во градот. Истакна дека ги остава тие да реагираат со критика, а тој со работа. Намерата е јасна, очекувам до изборите на дневна основа тие кои што ги создавале проблемите во минатото, кои што имале надлежност да асфалтираат, да работат, да ги решаваат проблемите, практично тие кои што ги создавале проблемите, денес да коментираат и да креираат јавно мислење. Жалам што живееме во таква средина, најмалку што можам да направам е до крајот на мојот мандат на дневна основа од улица на улица, од јавна површина на јавна површина, од проект во проект, да работиме и да завршиме што е можно поголем број од инфраструктурата. Ќе ги оставам раководството на Социјалдемократскиот сојуз на дневна основа да критикуваат, тие со критика, ние со работа. Инаку Јорданов не ги крие своите разочарувања, но нагласува дека ќе продолжи да работи со истата посветеност и енергија, без разлика на политичките противречности.